Е, ова е Аја, види ја каква животина. Како ме јаде. Француски булдог, малку црн. Прдеш еден. Ама ли, Аја. Е, пушти ме, говедо едно. Уп, кај си, мори, Аја? Еве, Аја, како ме каса. Абе, не ме касај, бе. Ти, кучешко говедо. Зашто ме касаш? Види ја. Абе, сликај се, те гледа, цел Фейсбук те гледа, заедница, мори, малце му глуми, ма, глуми, бе, глуми, ма, малце. Абе, немој да ме јадеш, види ја. Абе, немој сега со мене непца да лечиш, ало! Ало! Ало, женска! Абе, слика, види ја. Види ја. Абе, ајде малце, така, позирај. Позирај на мама ти. Чекај, позирај на мама ти. Кај си, мори, црно? Оп, чекај. Оп, еве, позирај малце, ајде. Ајде, чеш, чеш, чеш. Како те чешкам ја тебе, чеш, чеш, чеш. А? Убо ти, ај, ја вака сакам да ме чешкаат. Ја вака сакам да ме чешкаат. А, раце да ми ги направи како да сум бил у Втора светска војна. Како Герника да сум ја преживел. А сега мирна си. Ајде кажи здраво на големата Фейсбук заедница. Дечки, ама иначе моиве деца се срамат да се сликаат, не даваат на Фейсбук да ги сликам, ама оние ја донесоа, ао, Кира, како ме шибна по цеваница, тато, зашо ме удираш вака? Оваа ме каса, ти ме шибаш у цеваница. Па немој така, бе, тато, ме заболе овој цеваницата. Ај, ме лижеш. Ме лижеш, говедо едно кучешко. Говедо едно кучешко, немој да ме лижеш. Иначе, Каја, да знаеш, овие многу на Фейсбук мислеа дека ја мразам кучиња, дека сум кучефоб. А јас само им објаснав некои работи за да не бидат глупи тоа кучкарите, кои се многу обседнати од кучиња, а они немаа појма дека ја од Копилј имам чувено кучиња. Само, како да ти кажам, затоа јас у ствари сакам кучиња. Само што не би чувал дома, али добро, сега ти дека си ептен вака домашна, па морам да те гледам. Аха, аха. Ќе те изедам, ќе те изедам, говедо едно, говедо едно. Еј, дечки, ај, доста беше. Еве, оваа легна, сите четири у виз ги крена. Значи, ова е Аја. Ајде, сликај се тамо, мори. Абе, гледај тамо, ало, ој, ту да ти бам, ичи, немаш сенс за камера, да ти бам. Мамата да ти бам, француска, француски булдог, французин, французојка си ти, мори, французојка. Ама тоа да ти го ебам. Ај, чао. И, дечки, ај, чао, морам доста. Еј, се смири ова, види ја. Види ја. Оп, оп, оп. Не познавам друг народ што повеќе сака да ги искраде своите од македонскиот. Паркираш на Кнез Михајлова во Београд. 35 српски динари на Кнез Михајлова. Тоа е у центар, у срцето на центарот. 35 српски денари, тоа се 18 македонски денари. Кнез Михајлова, Београд или Белград. Српска престолнина, 2,5 милиони жители. Светски град. У споредба со Скопје. Гармиш-Партенкирхен, скијачка сезона, у сред центар, застануеш до продавница за спортска опрема, да си купиш скии. Плаќаш непуни 50 денари паркинг, 40 и нешто денари. Гармиш-Партенкирхен. Енглескана кралјица пред да умре има тамо 100 пати доаѓано да скија. Скопје. Паркинг. Дебар Мало, 70 денари саат. Центар, 100 денари саат. 200 денари саат. Добро бе, има ли некој у градов што ќе ги стави под контрола тие боц, моц, поц, како и да се викаат? Абе, до кога јавната површина наша, што нашиве дедовци ја граделе 70 години, со пари на граѓаните, ќе ја сметаат ко да е територија, земја остаена од татко му наследство и ќе ни ја наплаќаат по толкави цени? Има ли некој маж или жена, да не правам ова родова дискриминација, што на овие мафијашиве, што ни наплаќаат паркинзи како да живееме во Осло, во Копенхаген, во Москва, во Санкт Петербург, што ни наплаќаат паркинзи како да живееме у не знам кои градови, светски метрополи? Има ли некој што ќе им стави крај на нивните дивјачки апетити да си го крадат сопствениот народ? Па уште, сакаш да паркираш, ај викаш сакам да платам. Извини, дечки, на друго место, тоа е тука за резиденти. И пак не можеш да паркираш и сакаш да платиш. Кои резиденти, бе, маму ви ебам мафијашка, бе? И тие резидентите, тоа јавен простор, бе, јавна површина, бе. Или да кажеме плюс бетер, улица, бе. Абе, местата што се шеталишта, кај што треба пешаци да поминаат, ги узурпиравте сите, бе, овие наплаќаат паркинг 70, 100 денари, а овие резиденти биле. И колава кај треба, на ушка да ја качиш и да ја носиш со тебе. А ако сакаш, дечки, бе, вие од Боц, од Поц, да ми помогнете малце, вака тројца, четворица, пошто сте така појаки, колава на ушка да ми ја ставите да си ја понесам со себе. Абе, ние сме ненормални, бе. Што ќутиме толку години, децении, не знам што да кажам. Ама стварно не е нормално ова. Вистина бил. Кивнав, гаќиве ми се отпараа. Така кивам ја. Абе, зошо вака, како да ти кажам, ние потрошувачи во Македонија сме многу кротки луѓе и тоа го разбирам. Ама па има една работа, мој, мој, па преку мој. Како да ви кажам? На вистина апсурдно е. Овдека да плаќаме паркинзи како во Берлин. Па у Берлин не плаќаат толку, еве, јавете се, прашајте ако не ми верувате. Абе, како може у еден Белград на Кнез Михајлова 18 македонски денари паркингот саат? Овдека у постраниов смрдлив град, што смрди на сулфур, на сулфурна киселина, човече, останеш, ја баш овакво бев на гости пред неколку дена, ама нешто и други работи имав, се задржав неколку сата на едно место. 350, 400 денара паркинг. Океј, ако сметате, знам, ја ова го зборам, знаете зашо? Ја мислите нешто, ја сум овакво да. Да, накурчен сум, изнервиран сум. Но да ви кажам, ова јас сега вака што го зборам, многу луѓе го зборат и многу од нив ми кажале, дај бе кажи, а ја одамна мислев ова да го кажам, јавно. И дај, ако има некој авторитет што може на градов да му каже, или таму ако има некој нормален совест што ќе му проработи, да рече, чекај бе, да не си ги крадеме луѓе ова вака брутален начин. Па тие таму некои од тие паркинзите милиони направија. Па знаеме тие паркинзи кој како што работи за да трпа у џеп и како трпаат у џеп. Али што е безобразно, безобразно е. Не знам, еве, поучете ме, кажете и за ова каде треба, значи, видете, не се работи за тоа. Ти ја, значи, еднаш ќе доеш, ќе му оставиш и 200 денари за неколку сата и 150, не е у тоа поентата. Поентата е зошто да дозволуваме говеда најбезобразно да те лаже. Ти продава магла, ти продава нешто што не е негово. Си обележил тамо на сред улица, си обележил вака, си рекол зонско паркирање, ај сега ќе крадам од народов. Маму ви ебам преварантска, бе. Значи, не знам како, од кај, ама секако мора од некои ситни работи прво да почнеме да ги средуваме. А ова е работа што више, како да ви кажам, не знам колку трае, 20 години ли трае, појма немам. И никој никогаш, не знам, ваме јавно вака групно да излезе да се побуни, абе, чекајте луѓе, полека. Ај, за овие извршителиве, за ова има некои луѓе, вака ги гледам што сами се борат со ветерници, се тепаа, да. И на нив им дозволија тоа да го прават. И на овие продавнициве за пари такоџе. Тоа треба све да се забрани. Ете, ова е само уште еден, не знам како да го наречам, апел. Некој ако го слуша ова видео, ако го гледа, а е далеку помоќен од мене. И што се вика, има моќ да каже негде кај некој филјан човек да се сменат некои работи, да намалат овие со апетитиве, да им се стапне на врат, што викам ја, ве молам ова да го направите. Оти стварно, ја ова го кажувам, пошто еве последен пат и вчера со неколку луѓе кај што се, значи сите дојдоа со тој коментар. Кај ги зголемиле оние терминине за у тек на ден, што повеќе време од денот да ти го узурпира просторот, за да плаќаш подолго време, кај нешто цениве у пизду матер, и кај, еве, у паника си, у брзање сакаш да оставиш ти, за резиденти, дечки, ќе ти викнеме пајак. Мрш маму ти ебам, од дедо ти ли е ова, бе, пајак ти мене да ми викнеш? Е, за тоа се работи. Зашо ќутиме ко овчички? Секоја будала да дојде да не стриже, македонски кажано, старомакедонски. Или да не шиша на скопски. Тоа ти е. Ако можете, некој оваа работа нека ја пренесе, споделете и некако да притиснеме да им ебеме мајката на овие крадачиве, лоповлуков и мафијава, што се врзани околу тие бизниси со паркинг места. Ај, чао.